Јавната локална библиотека Илинден продолжува да ги промовира сите наши сограѓани кои што создаваат дела, кои што се талентирани, кои што творат, а за нивното творештво малку се знае или недоволно се промовирани. Денеска во библиотеката ќе го прикажеме творештвото или резбите на нашиот сограѓанин Стоил Петровски. Тој изработува навистина прекрасни резби, меѓутоа сметаме дека неговиот талент и неговото творештво недоволно е промовирано меѓу делчевчани. Неговите резби ќе бидат изложени во библиотеката и сите наши сограѓани ќе можат да ги разгледаат секој работен ден од 7:30 до 18 часот. Библиотеката и понатаму продолжува со оваа активност. Колку време се занимавате со резба? Па, 35-6 години веќе. Дали е тешко да се направи едно вакво уметничко дело како што е ова што го гледаме? Ако имате желба, можете да направите, само треба дарба, оти тоа е доста оптеретена работа, кога се работите, оптеретен си физички и психички и големо стрпление. Колку време, на пример, ви беше потребно за да ја направите оваа икона што ја гледаме? Зависи од колку експоненти има, дали се два лика, дали се три, има и со три лика, има и повеќе, зависи од сите фрагменти кои што се, испод месец дена, не. Значи, тоа овде има и некои по два и пол месеца се прават. Дали делчевчани се заинтересирани да купуваат или да разгледаат вакви резби? За разгледување се заинтересирани, иначе порачки послабо. Од Делчево, иначе има порачки, да, може се работи. Моментално работите на иконостасот во село Ѕвегор. Како ќе изгледа, ако може да ни кажете? Работиме веќе 70%, ја мисля дека е готов. Мисля дека треба да изгледа феноменално. До сега резбата е феноменално направена. Се што е изготвено е направено феноменално.